Матичните лекари водат вистинска борба за да добијат термин за вакцина за сезонски грип. Годинава речиси тројно е зголемен интересот за имунизација, но нема термини. Бројот на вакцини е при крај, комерцијалните пак ги нема воопшто. Лекарите се без информации каде е проблемот. Многу тешко се доаѓа до термин и не треба никој да ги обвинува матичните доктори, затоа што термини на вистина многу малце, веднаш ви исчезнуваат за неколку секунди, да не кажам и минута, термините. Сите очекувавме искрено да ни ги достават вакцините што може да бидат комерцијални, односно пациентите да си ги платат. Со тоа ќе се намалеше тој страшен притисок што го има на нас матичните лекари. Од ВМРО-ДПМНЕ пред неколку денови обвинија дека за вакцинација се трошат ланските залихи на вакцини, а нови нема сѐ уште. Алфа уште вчера побара конкретен одговор од Министерството дали дозите за вакцини за оваа година се пристигнати во Македонија, но не добивме повратна информација. Во денешното соопштение само се вели дека количините биле сосема доволни, а од денеска ќе го зголемеле и бројот на термини. Вакцините не се потрошени, продолжува системот на вакцинација. Можевме ние да направиме и друг систем, нагло да се пуштат сите вакцини и да пробаме да се извакцинира поголем број на граѓани во пократок временски период. Меѓутоа, сметам дека тоа ќе беше голем хаос во амбулантите. Матичните лекари реагираат и дека годинава не смеело да се дозволи обврската за закажување на термини за имунизација да падне на нивниот грб, со оглед на енормно зголемениот обем на работа што го имаат со ковид пациенти.